Од денес подобро водоснабдување и раат за жителите на Христијан Карпош во Штип. На промена на азбесни цевки и подобрување на дотокот на вода, екипи на ИСР на оваа локација работеа во изминатите 24 часа. Времените врски кои што беа воспоставени заради изведба на улицата Христијан Карпош беа претворени во трајни решенија, така да во текот на вчерашниот ден изведовме врската кај место викана Триангла на улицата Христијан Карпош, со што практично во делот кој што инвеститорот, односно општина Штип, планира да асфалтира, и на крстосницата меѓу улицата Коле Неделков и Христијан Карпош, исто така ја изведовме трајната врска. Претходно на овој потек беше изведена фекална и атмосферска канализација. Што се добива со таа врска од 80 метра? Практично отпадните води од дел од улицата Кукуш, Асном, Христијан Карпош, практично дел од блок 2000, порано канализацијата одеше преку улицата Боро Милевски, сега ќе биде преориентирана и ќе оди по главната улица, каде што има доволен профил од 315. Ова секако значи големо олеснување за овдешните жители. Добро, од работата задоволни сме, водата сега имаме поголем притисок. За водата, раздвоија ги, секој си има посебен приклучок. Тоа е. Иначе добро е. А иначе ова беше одамна, чекаме го, де. Сега оваа година ќе се реализира. На Христијан Карпош ИСР има уште еден ден работа, потоа се сели на други локации. Веднаш после Христијан Карпош преминуваме со работа на улица Славчо Стојменски, каде ќе менеме водовод и канализација која е дотрајана и оваа мрежа. Потоа преминуваме со работа на улица Вардарска. Од улица Вардарска преминуваме на Сремски фронт, онаму каде што има потреба, таму ќе се мени водоводната и канализационата мрежа. Вкупно за оваа година ИСР ќе работи на промена на водоводна и фекална канализација на околу 16 локации, поточно на онолку улици колку што општината планира да асфалтира.